Битолскиот универзитет со студентите и партнерите од стопанството го прославија меѓународниот ден на студентите 17 ноември. Овој ден во меѓународни рамки се слави од 1941 година, а во агендата на настани на Битолскиот универзитет, како што рекоа, засема значајно место. Во денешниот настан го организираме под мотото „Чекориме по патот на успехот“ и мислам дека овој слоган го исполнивме целосно затоа што имаме гости кои што успешно чекорат по патот на успехот. Тоа се познати бизнисмени, наши сонародници, сограѓани, а исто така од другата страна пак ќе бидат студентите кои што доправа почнуваат да чекорат по тој пат. Имаат голем број подпишани договори со компанија од регионот, каде што студентите изведуваат практичната настава, а универзитетот добива и поддршка од нив преку разни грантови и стипендии. Се надеваме дека со овој настан универзитетот ќе се стекне уште со нови 5 пријатели од нови компании и кои ќе се бројат во плејадата во големото семејство на компании кои што го поддржуваат универзитетот Свети Климент Охридски Битола. Еден од оние кои студирале на Битолскиот универзитет е и Тошо Чачоровски, сега генерален менеджер во хотелот Силекс во Охрид. Тој пред студентите ги сподели неговите искуства како спој на студии и бизнисот во кој е сега. Завршив, дипломирав на факултетот за туризам и гостителство во Охрид, кој е дел од универзитетот Свети Климент Охридски. На истиот факултет магистрирав и еве во процес на докторски студии. Што да се направи? Прво, треба младите, студентите, од самиот почеток, сериозно да си ја сватат работата и да си гледаат самите, да си бараат можност и перспектива. Факултетите веќе тоа го нудат. Една од тие форми и алатки е и практичната работа. Значи, со почеток на практична работа за време на студиите, студентот сам си ја отвара вратата во компанијата. Денес е време кога човечкиот фактор и тоа како посакуван, значи професионален и квалитетен човечки фактор, за време на студиите редовна практична работа со тоа што сами ќе си го обезбедат собственото место. Тој со совет до студентите каде да си го најдат местото. Според него, нивното место не е во администрацијата. Треба да се заборави желбата, да се гори од желба, да се биде дел од администрацијата. Секако дека, нормално и за таму треба да имаме работна снага, но се повеќе и повеќе да се гледа својот развој во тој приватен сектор, бидејќи доаѓа време кога работодавците не ја диктираме платата, туку ние веќе прашуваме работникот колку вреди, односно колку смета дека треба да добие плата. Времето и тоа како е блиску на таквиот начин на договарање. Мислам дека сето тоа ќе со развој на приватниот сектор што повеќе, мислам дека ќе се сменат и перцепциите за живот тука во нашата држава и нормално за собствен личен развој. И студентите велат дека се радосни што успева да поврзат академската јавност со деловната заедница. Значењето на студентите е се поголемо во нашата држава и сметам дека треба почесто да се организираат вакви наставни со цел студентите подобро да се мрежуваат со деловната заедница, со цел подобро да најдат поуспешно, побрзо да најдат работа во последните нивните академски студии. Прашавме дали факултетите се одскочната штица за овде во земјата или за заминување преку граница. Секој студент кој што студира на македонските универзитети сака да својата иднина да ја гради тука во Република Македонија, но мислам дека постојат два клучни сегменти кои што студентите сметат дека треба да се подобрат, а тоа се примањата, односно личниот доход на работните места каде што ги разбудат, работат и квалитетот на работните места. Вели дека доколку овие две работи ги имаат студентите, тогаш ретко ќе размислуваат за заминување во странство.